Паралелно со спроведувањето планинарски маршеви во текот на овој период од годината, Планинарскиот спортски клуб „Осогово“ од Кочани продолжува и со придружни активности, што треба да обезбедат полесен пристап и промоција на планински патеки во регионот. Во тие рамки ќе почне обележувањето со маркации и поставување информативни табли на патека долга 12 километри, која ќе биде своевиден спомен на кочанскиот рок музичар Симеон Иванов Канго. Во телефонски разговор за Канал 8, претседателот на планинарскиот клуб Тошо Антов најави дека во зависност од временските услови се планира кон крајот на оваа недела да почне маркирањето на патеката чиј старт е од локалитетот Бавчалук, преку местноста Пресечена скала до локацијата Мактеон, а оттаму кон браната Градче и назад. Се работи за кружна патека на која дел беше почнат да се уредува уште во периодот кога се организираше манифестацијата Мактеон. Целта е на истиот простор да се уреди летниковец и место за рекреација на посетителите, како и да се постави соодветно спомен обележје на Канго. Обележувањето и маркирањето на патеката ќе се реализира со сопствени средства, а доколку тоа го дозволат временските прилики, се очекува целата активност да заврши до крајот на годината. Членовите на Планинарскиот спортски клуб „Осогово“ досега маркираа повеќе планински патеки на падините на Осоговските планини. Меѓу нив се и оние до локалитетот Раткова скала, како и до манастирот Свети Харалампие кај селото Пресека.